Драги наши, во денешната петочна анкета пред викенд на Охрид 1 порталот, ќе ги запрашаме охриѓани зошто небото е сино. Навистина можеме да кажеме дека е научно прашање, за научен одговор, можеби и загадочно, но сепак ќе видиме какви одговори ќе дадат охриѓани. За како позната личност ќе ја прашаме уредничката на регионалната О2 телевизија, Татјана Маленкова. Зошто небото е сино? Што мислите? Па морајте. Де зошто е сино небото? Па ве молам. Природна појава. Де зошто е сино небото? Ваше мислење? Зошто небото е сино? Извинете да ве прашаме, што мислите, зошто небото е сино? Не сме го. Вие? Не сум ја. Де зошто небото е сино? Зошто небото е сино? Што мислите? Не е сино, има ти облаци. Да, да. Ево, по околу се крева. Во ред, благодарам. Пријатно. Зошто небото е сино? Што мислите? Сино, нема да врни. Да. Чисто е ведро. Чисто е ведро, не. А бојата зошто му е сина? Не знам, не. Не знам. Благодарам. Зошто небото е сино? Што мислите? А не знам што да одговорам, ме изненадивте. Зошто е сино? Ваше мислење? Па прозрачен е воздухот, да. Така, благодарам. Зошто небото е сино? Зошто е ведро? Да? Да. Ама сепак е сино. И да не е ведро, пак е сино. Мора да биде сино. Да? Да. Благодарам. Ве прашаме, што мислите? Зошто е сино небото? Може. Нова власт имаме. Да? Поради тоа? Да. А претходно не беше? Не, црвено беше. Да? Ви благодарам. Светлото доаѓа на земјата од сонцето во сите бои, вклучувајќи ги оние кои што не можеме да ги видиме, како што се УВ и инфрацрвените зраци. Тоа што го гледаме како бело светло е всушност мешавина на различни бои со различна бранова должина. Боите ги гледаме кога одредена бранова должина на светлината се рефлектира во нашите очи. Составот во нашата атмосфера е околу 78% азот и кога светлината се судира со нашата атмосфера, црвените и зелените бранови должини на светлината поминуваат низ неа без проблем. Но сината бранова должина се рефлектира од азотот во атмосферата и на крај доаѓа до нашите очи како сина боја, односно гледаме сино небо. Токму поради тоа имаме сино небо.